Земјоделците утре повторно излегуваат на протести заради неисплатените субвенции. Ристо Велков од Сојузот на синдикати на земјоделци од Струмичкиот регион вели дека ќе ги блокираат патиштата низ државата, бидејќи иако им било обеќено дека почнала исплатата, на сметките на земјоделците немало ниту денар на име субвенции. Сведоци сме утерено дека врз нас земјоделските производители се извршија низа манипулации баш околу исплатата, тоеш не исплатата на субвенциите на име на нашите земјоделски производители. Имено уште пред месец, месец и половина, веќе почнаа од надлежното министерство да обеќа дека веќе се пристигнати првите средства на нашите земјоделски производители на име субвенционирање. Меѓутоа, еве, до ден денес, нашиот земјоделски производител нема добиено ниту денар на име субвенционирање во земјоделието. И баш поради една од тие причини што ги имаме во нашиот аграр, ние земјоделските производители, не само Струмичкиот регион, туку станува збор за 5-6 региони кои во текот на утрешниот ден, во време трајање од еден час, ќе ги плугираме патиштата низ државата за да укажеме дека и ние сме жители на оваа држава, дека некој треба да води грижа и за нас земјоделските производители и баш поради тоа во најкраток временски период да бидат исплатени субвенциите на нашите земјоделски производители. Според Велков, на утрешниот протест земјоделците ќе бараат и заедничка средба со надлежните, со цел побрзо да се најде решение за ситуацијата во која се наоѓаат сите производители. А едно од главните барања ќе биде средба со надлежните институции, министер за земјоделие, директор на платежна агенција и директор овој министер за финансии и да видиме каде е вината или каде е невистината од тие три ресорци, бидејќи стануваше збор за различни манипулации, за различни изјави баш од трите сектори и сакаме да се соочиме и да го запознаеме нашиот земјоделски производител со вистината, дали има пари за исплата на субвенции или нема. Исплатата на субвенциите е стопирана околу 6 месеци, бидејќи според изборниот законник, не може да се врши исплата се до формирање на нова влада.